Добар ден, прв дневник на регионалната телевизија О2. Охриѓани ја продолжија традицијата на одбележување на денот на рибарите. Манифестацијата и оваа година беше збогатена со културно-забавна програма, со староградска музика, грејано вино, топла ракија, пача и рибна чорба. Во пријатна атмосфера зачинета со Охридската староградска песна на ансамблот Билјана јуниор, охриѓани масовно го одбележаа денот на рибарите. Бројните посетители традиционално се служеа со грејана ракија, вино, плашици, пача и рибна чорба. По шести пат значи се организира подготовката на чорбата. Покровител оваа година и претходната беше Општина Охрид, а секоја година ја подготвува гостителското училиште. Направено е 1100 литри вода и 400 килограми риба и зеленчук што е потребен за чорбата, значи вкупно околу 1500 литри. Чорбата се правеше два дена. Меѓу присутните, гости и од далечниот исток, кои уживаа во традиционалните специјалитети и овие не секојдневни автентични обичаи. Доаѓаме од Кина. Кога првпат слушнавме за денот на рибарите, многу ни се допадна и бевме заинтересирани да го посетиме Охрид. Навистина е нешто посебно, многу поразлично од други манифестации кои што сме ги посетиле досега. Добра ден. Ние доаѓаме од Кина. Работиме овде за Конфучи институтот. Предаваме кинески јазик. За манифестацијата дознавме од нашите студенти. Многу ни се допаѓа, се е толку прекрасно. Пробавме ракија, но тука сме да ја пробаме рибната чорба. За старите рибари, ова е вистинско доживување, за кое со гордост раскажуваат и му се радуваат на истото. Бидејќи претходниот дел, ден Богојавление, Света Тројца не можеле да го слават заради забрана во комунистичкото време. Користеле прилика на добар лов што дава Господ и да печат, да јадат, да пијат во слава на Бога на Света Тројца, Богојавление и на Пресвета Богородица на Свети Јован. За првиот човек на Општина Охрид, градоначалникот Никола Бакрачевски, ова е убаво продолжување на традицијата која започнала во минатото. Идејата на ваквите настани лежи во можноста луѓето да се оттрнат од набојот на секојдневието, да се прибегнат и да се вратат код старите, добри, традиционални обичаи и она што значи охридско гостопримство, дружење, да ги споделуваат хуманите и етичките вредности меѓу нив. Богојавленските празници кои најмасовно се одбележуваат во Охрид стануваат значаен дел од туристичката понуда на градов, а понудените содржини стануваат привлечни за посетителите кои од година во година стануваат се побројни. Се проширува туристичката сезона. Охрид во јануари исполнет со гости. Тоа според градоначалникот Никола Бакрачевски се должи на интензивната промоција на Охрид во бројни светски познати телевизии, магазини и списанија, но и на останатите мерки кои оваа локална ги презема за развој на туризмот. Во првите денови од новата 2017 година Охрид исполнет со гости како во летните месеци, односно во шпицот на туристичката сезона. Тоа, како што нагласи градоначалникот Никола Бакрачевски, се должи на стратегијата за развој на туризмот на оваа локална самоуправа, која се разликува од сите претходни стратегии. Она што ние го нудиме како Охридска туристичка понуда треба да представува збир на настани и збир на активности кои што треба да провејуваат во текот на цела година. А да не зборуваме за туристичка сезона, за летна туристичка сезона или за сезона која трае, да речеме, само во месеците јули и август. И се надевам дека во тоа успеавме. Она што ние го правивме во последните 4 години во делот на агресивна промоција и маркетинг на Охридската туристичка понуда, очигледно даде своји резултати. И тоа е во исто време и најдобра потврда дека треба да продолжиме по тој пат. За Бакрачевски ваквата слика е само потврда за успешноста на мерките кои Општина Охрид ги превзема за развојот на туризмот во градот. Ни престојат денови на организација на крупни и нови активности кои што ќе ја збогатат туристичката понуда на Охрид, кои што ќе представат и квалитетно и квантитетно нови содржини кои што ќе бидат допадливи и атрактивни за сите оние гости кои што сакаат да го посетат Охрид во било кој дел
целот годината, а не само во во летните месеци. Првиот човек на градот е убеден дека доколку проложи трендот на раст на бројот на гости, Охрид и побрзо од предвидувањата ќе стане број еден туристичка дестинација. Доколку не се обезбедат европски пари за доизградбата на колекторскиот систем, тогаш колекторот ќе се доградува со средства од државниот буџет, вели државниот секретар на Министерството за животна средина и просторно планирање Сонја Лепиткова. Лепиткова, која гостуваше во емисијата «Наша тема», најави дека и во Трпејца ќе се градат две или три пречистителни станици. Со европски пари ќе се овозможи до изградба на колекторскиот систем на Охридското езеро, односно адаптирање на канализацијската мрежа во населените места кои што не се опфатени со колекторот, најави државниот секретар на Министерството за животна средина и просторно планирање на Република Македонија Сонја Лепиткова. Се изработи со европски пари продолжување на колекторот, односно адаптирање на канализационната мрежа во делот на Радожда, Калишта и останатите населени места до завршување, за да може тој дел од езерото да биде опфатен со заштита на водите, што сега не е, така е, меѓутоа е туристички атрактивен дел од езерото. И доколку не се гради со европски пари, проектот е направен, проектот е влезен во програмата на владата и е ветен дека на овие жители и од буџетски средства, значи ние ќе направиме напор ако можеме да обезбедиме средства од Европската Унија, затоа што има одредени предуслови кои што не беа прифатливи за нас и за самите општини, тогаш ќе биде финансиран од средства од буџетот на Република Македонија. Како што најави Лепиткова, по долги години ќе се адаптира и канализацијскиот систем во познатото туристичко место на брегот на Охридското езеро, селото Трпејца, и ќе се изградат две или три помали пречистителни станици. Веќе се направи проектната документација и се распиша тендер. Јас мислам дека се откажа прво избраниот понудувач, меѓутоа ќе следи затоа што фатија изборите и е забрана за да си самиот закон. Меѓутоа ќе следи избор на изведувач за Трпејца. Водите се од исклучително значење и токму затоа тие се императив за Министерството за животна средина и просторно планирање, вели државниот секретар Сонја Лепиткова. Министерството за култура на својата веб страница ги објави проектите кои се содржани во годишните програми на националните установи за оваа 2017 година, како и проектите поддржани на годишните конкурси по одделни области и активности од културата за 2017. И годинава Министерството за култура ќе поддржи огромен број проекти кои се однесуваат на Охрид, манифестациите и богатото наследство со кое располага нашиот град. Народниот театар од Охрид доби поддршка од Министерството за култура за реализација на театарските представи «Бал» од Бертол Брехт во режија на Андреј Цветановски и «Аналфабет» од Бранислав Нушик во режија на Георги Ризески. Поддршка од државата преку Министерството за култура и годинава доаѓа за големите традиционални манифестации во Охрид, како што се Парличеви беседи, Балканскиот фестивал на народни песни и игри и Охридските староградски средби. Заводот за заштита на спомениците на културата и музејот Охрид со финансиска поддршка на Министерството ќе врши тековно одржување и конзервација на предмети од историското депо и постојаната поставка. На текстилните етнолошки предмети, како и тековно одржување и конзервација на дрвени етнолошки предмети. Поддржана е конзервацијата на накити предмети за лична употреба на етнолошката збирка на заводот и музеј, а Министерството за култура ќе ја поддржи и подготовката на елаборати за ревалоризација на збирка археолошки предмети од праисторијата. Охридскиот завод и музеј со поддршка на ресорното министерство ќе ја реализира и меѓународната летна школа за архитектура, а библиотеката Григор Прличев пак годинава ќе ги адаптира новите простории и ќе ги опремува со мебел, исто така со финансиска поддршка на Министерството за култура. Дел од буџетот за годинава ќе биде одвоен и за најголемата музичко-сценска манифестација во Македонија, фестивалот Охридско лето. Буџетот за 2017 година на Министерството за култура е 4 милиарди денари и е во споредба со минатогодишниот зголемен за 15,43%. Програмските средства изнесуваат 893 милиони 367 милиарди денари.
Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство подготви 27 проекти за изградба на сточарски фарми, мандри и силоси и за подигнување на овошни и лозови насади, со кои земјоделците ќе можат да аплицираат за средства од ИПАРД 2 програмата, како и за програмата за рурален развој. Земјоделците бесплатно имаат на располагање 27 проекти за изградба на фарми и насади. Министерот за земјоделство Михаел Цветков денеска на пресконференција истакна дека проектите се бесплатни и оти тие можат да ги добијат сите заинтересирани земјоделци. Проектите електронски ќе бидат доставени до подрачните единици на Министерството за земјоделство. Подготвувањето на еден ваков проект чини од 5 до 10 илјади евра. Со ова им помагаме на земјоделците да не даваат пари за подготвување на вакви проекти, рече министерот Цветков. Проектите ги содржат сите потребни елементи за изградба на една фарма и за подигнување на насади и колку ќе чини таа инвестиција. На земјоделците на располагање им се 5 изработени проекти за лозови насади од винско грозје и од трпезно грозје на шпалиран систем, за лозов насад од трпезно грозје на одрински систем на одгледување, за воспоставување систем за наводнување капка по капка, како и за воспоставување заштитни мрежи на лозов насад. Во делот на овоштарството се изработени проекти за 5 видови овошни насади, како што се јаболко, праска, круша, цреша и лешник, проекти за системот капка по капка и проектот за заштитни мрежи на овошен насад. Извршниот комитет на ВМРО-ДПМН ја оцени како скандалозна, срамна и политичка одлуката на специјалното јавно обвинителство да го повлече обвинението за случајот Пуч. Во контекст на преговорите за формирање на влада, на седницата извршниот комитет ја реафирмираше поддршката за лидерот на партијата Никола Груевски да продолжи со активностите во таа насока, бидејќи, како што истакнуваат, волјата на граѓаните е императив. Одлуката на специјалното јавно обвинителство за Пуч е скандалозна, срамна и политичка, е ставот на извршниот комитет на ВМРО-ДПМН. Извршниот комитет, како што стои во сообщението, на вчерашната седница ја разгледуваше и анализираше последната скандалозна одлука на СЈО, со која Зоран Заев по вторпат избегнува кривична одговорност за криминалот во кој што е фатен. Катица Јанева само потврди дека е инструмент во рацете на СДСМ и Сорос. Ке има правда и ке има мир, кога криминалци како Зоран Заев ке одговараат пред судовите, и кога нема да постојат разни катици и разни сајоа да ги спасуваат. Ке има правда и ке има мир, бејќи народот ги прочита платениците на СДСМ и Сорос, кои што молчат и се кријат после втората аболиција на Зоран Заев. Правдата пред македонските институции ке го стигне за Заев и неговото злосторничко здружение. Според извршниот комитет на партијата, политичката одлука на Јанева е најдобра потврда дека Заев и Верушевски се фатени во криминал и дека органите на истрагата го подкрепиле случајот со цврсти и несоборливи докази. Порано или подоцна, тие мора и ќе одговараат за се што историја на Република Македонија и на македонскиот народ. Извршниот комитет на ВМРО-ДПМН ги охрабрува институциите да работат согласно уставот и законите и да не дозволат сторениот криминал да минува неказнато. Зоран Заев не е, ниту смее да биде привилегиран и над останатите граѓани. Извршниот комитет на ВМРО-ДПМН ги охрабрува институциите да работат согласно уставот и законите и да не дозволат сторениот криминал да минува неказнето. Заев, како што се потенцира, не е, ниту смее да биде привилегиран и над останатите граѓани. Доналд Трамп денеска ќе стане 45-тиот председател на Соединетите Американски држави. Денеска на Капитол Хил во Вашингтон се собра и негови приврзаници, како и десетици демократски пратеници кои ја бойкотираат церемонијата. Поддржувачите на Трамп, кои се дојдени од сите страни на САД, почнаа да формираат редови кај безбедносните контролни пунктови уште рано утрото по локално време. А дел од нив носат црвени капи со надпис «Да ја направиме Америка повторно голема», што беше и слоган на кампањата на Трамп. Меѓутоа, поранија и демонстрантите, меѓу кои имаше и лица што сакаа да спречат луѓе, кои доаѓаат на инаугурацијата и да преминат преку безбедносните пунктови. Дело демонстрантите носат портокалови јакни со црни качулки. Еден демонстрант донел дури и три лами, јавува CNN.
Трамп го почна инаугурацискиот ден со твит во кој порачува: «Се почнува денеска. Се гледаме на заклетвата во 11 часот. Движењето продолжува. Работата почнува», напиша Трамп на Твитер. Трамп заедно со сопругата Меланија го започна денот со посета на црквата Свети Јован, што се наоѓа спроти Белата куќа. Потоа во Белата куќа се состана со досегашниот председател Барак Обама, пред заедно да тргнат кон Капитол на церемонијата на заклетвата. Левичарски екстремно левичарски групи застануваат против инаугурацијата на новиот председател на САД Доналд Трамп. Студентски пленуми, анархисти, разни синдикати, ХБО активисти, родови активисти и медиумски организации, сите блиски до милиардерот Џорџ Сорос. 75 невладини организации на Сорос со насилство против Трамп. Станува збор за анархистички келии, студентски заедници, левоориентирани книжарници, антиамерикански веб-сајтови, колективи на хакери и други левичарски групи кои се залагаат за радикални движења, го организираат и поддржуваат Дистрапција 20 и се обидуваат да ја попречат инаугурацијата на Доналд Трамп. Планираме серија на масовни директни акции кои треба да ја попречат инаугурацијата, како и сите прослави поврзани со неа, како на пример инаугурациониот бал. Планираме да го парализираме градот, користејќи блокади за да се попречи сообраќајот и движењето. И секако, бидејќи сакаме забава, ние ќе организираме и забави на улиците, пишува на нивниот сајт. Преку овие протести, околу 75 левичарски и екстремно левичарски групи сакаат да ја попречат инаугурацијата на Доналд Трамп и да го погазат гласот на милиони американци кои на демократски начин го избраа новиот американски претседател. Најшокантна е нивната идеологија, пишува Брајтбарт, поддржана од големи медиумски куќи како што се New York Times, Huffington Post, CNN, National Review, кои за време на кампањата и по изборите покажуваат непрофесионалност. Жител на Струшкото село Велешта заработи кривична пријава поради тоа што градел стамбено деловен објект спротивно на основниот објект за градење на објектот. Градежниот инспекторат донел решение за прекинување на оваа градба. Струшката полиција поднесе кривична пријава против 50-годишниот КН од Струшкото село Велешта поради постоење основано сомнение за сторено кривично дело «Бесправно градење». Пријавениот како инвеститор започнал градба на стамбено-деловен објект на улицата Туристичка во Катастарската општина Струга. Од страна на градежен инспектор од општина Струга, на 28 декември минатата година бил извршен инспекцијски надзор, при што било утврдено дека објектот е во фаза на изградена градежна конструкција на подрум со бетонирана темелна плоча, ѕидови и плоча на приземјето, што било спротивно на основниот проект за градење на објект. Од страна на градежниот инспектор бил подготвен записник, а било донесено и решение за прекинување на градбата. 26-годишен жител на Охридското село Волино физички нападнал полициски службеник. Инцидентот се случил ноќеска во 2 часот и 30 минути по полноќ во полициската станица за обшта надлежност во Охрид. При приведувањето по предходно нарушен јавен ред и мир, 26-годишниот АТ физички го нападнал полицискиот службеник, удирајќи го по главата и телото. Насилникот е задржан во полициската станица за понатамошна постапка. Се работи на расчистување на овој случај. Во дневникот следува временската прогноза.
почитувани на регионалната телевизија У2, го следевте првото издание на Дневникот. Екипата на У2 ви посакува пријатен ден.